Шумските пожари кои без неево изминати ве недела дена, вклучувајќи го и вчерашниот пожар на планината Голак во источниот регион, изгореа на 200 хектари дабова и борова шума. Според првичните информации од страна на надлежните служби, говорат дека поголемиот дел од пожарите се подметнати од страна на несовесни граѓани. Ваквата состојба го вклучи алармот за поголема внимателност. Општина Штип денес излезе со апел граѓаните да внимаваат кога се движат на отворен простор. За да можеме успешно да ги превенираме пожарите и да спречиме поголеми последици, апелираме до граѓаните да внимаваат на отворено, имајќи во предвид дека следат празници кои вообичаено се погодни за кампување и излети, карактеристични по палење на оган во природа. Веруваме дека нашиот апел ќе биде разбран добронамерно и дека заеднички ќе помогнеме оваа пролет и лето да имаме што помалку пожари на отворено и со тоа да ги заштитиме шумите, но и имотите во непосредна близина од можноста да бидат опожарени. Минатата година на подрачјето на општина Штип и Карбинци, територијалната противпожарна единица интервенирала на вкупно 372 пожари, од кои 151 биле на отворен простор.